Фудбалерите на Китго од утре ја почнуваат низата на контролни натпревари, кои се дел од зимските подготовки. Утре, 25 јануари, го играме првиот контролен натпревар против екипата на Кожув. Натпреварот ќе се одигра во Гевгелија. Наредниот втор натпревар е веќе во петок на 31-ви против екипата на Беласица. Натпреварот ќе се одигра во Дојран. Веќе во недела на 2 февруари заминуваме на двонеделни подготовки во Анталија, каде што треба да одиграме четири контролни натпревари, се надевам добри, со многу посериозни противници. За претстојните пријателски средби, Грнев ги има на располагање двете нови засилувања, Тони Мичковски и голманот Давид Денковски. Напаѓачот Мичковски има 18 години и доаѓа од редовите на Брегалница, додека 19-годишниот голман Денковски пристигна од Академија Пандев. Клубов има добра атмосфера, се надеваме дека ќе освоиме прво место, па макар и второ, битно е влез во прва лига. Натпреварите во Втората македонска фудбалска лига Исток започнуваат на 29 февруари.